На југозападните падини на планината Осогово, на надморска височина од околу 870 метри, 15 на километри од пробиштип, на старо вулканско подрачје е распослано селото Лесново, прославено по својот манастир посветен на Свети Гаврил Лесновски и по црквата посветена на Свети Архангел Михаил. Овој комплекс е познат како Лесновски манастир. Настанувањето на манастирот се поврзува со животот на пустиникот Гаврил Лесновски. Постои мислење дека бил изграден во втората половина на 11-тиот век, кога во краиштата северно од Брегалница силно бил развиен култот за пустиножителите, меѓу кои и за Гаврил. Се смета дека ктитор на црквата Свети Архангел Михаил е деспотот Јован Оливер, кој во 1341 година црквата ја подигнал врз темелите на постара базилика од времето на Гаврил. Најважен период од постоењето на Лесновскиот манастир е средината на 15-тиот век, кога тогашниот српски цар Душан ја назначил за седиште на новоформираната Злетовска епархија. Лесново се смета за големо духовно светилиште, од кое се ширела словенската писменост и каде постоело едно од најстарите училишта во Македонија, основано во 11-тиот век. Тука постоела и книжевната школа Лесновски скрипториум од 11-тиот век и калиграфска препишувачка школа од 13-тиот век. Во период помеѓу 10-тиот и 14-тиот век во Лесново е создадена големата Лесновска лавра, позната како најголема монашка република на Балканот, со над 200 монаси во манастирот и 100 во околината, во различни параклиси, пештери за испосници, но и скитови, мали молитвеници во Карпа. Денес има остатоци од преку 20 скитови, разместени на атрактивни природни локации, неодминливи места за секој посетител на Лесново. Исто така, на кривината непосредно пред селото, вниманието го одвлекува еден карпест рид, изрешетан со дупки, настанати од експлоатација на воденички камења, кои биле многу барани поради квалитетот на обработка. Речиси секоја пештера му припаѓала на некое семејство од Лесново, од каде со запрежни коли ги пренесувале камењата низ целиот Балкан. Тој се уште е машки манастир со 11 монаси, кои имаат активен монашки живот и се грижат за безпрекорниот изглед на манастирскиот комплекс. Манастирот најмасовно е посетен на празниците на 21 септември и на 28 јануари, кога доаѓаат голем број верници.